Благодарам, почитувана заменик министер. Навистина ме радува фактот дека се издвоени средства од буџетот за општина Чучер Сандево, но со овој амандман се предлага поврзување на општина Бутел со општина Чучер Сандево. Значи, навистина, човек да се замисли дали воопшто да се јави за дискусија и дали воопшто да вложува енергија, но сепак граѓаните заслужуваат да слушнат зашто ние се залагаме, бидејќи овие барања се нивни, тие барања се упатени од граѓаните за подобрување на комуникацијата помеѓу двете општини, бидејќи дури имаме и еден дел кој што се наоѓа помеѓу двете општини, кој што граѓаните од Кучевишка бара гравитираат кон општина Бутел, а припаѓаат на општина Чучер Сандево. Овој дел исто така има потреба од подобра поврзаност, но дали општините имаат барање доставено до Министерството за финансии или дали имаат некакви проекти, јас не имам информација, но сепак ја ценам вашата информација која што вие ја споделивте со нас тука, дека општина Чучер Сандево има добиено средства за подобрување на поврзувањето со другите општини, но за општина, бидејќи овдека се работи за еден дел од општина Бутел, навистина замолувам уште еднаш да се разгледа ова барање, овој амандман кој што доаѓа од граѓаните. Заслужуваат граѓаните на општина Бутел да се обрне поголемо внимание, бидејќи навистина со години ги поднесуваме овие амандмани и се даваат некои ветувања од типот дека општините треба да ги реализираат тие активности, но сепак до денес нема активности кои што кореспондираат со барањата на граѓаните. За жал, гледам дека не постои расположение кај Министерството за финансии за прифаќање на амандманите од опозицијата, бидејќи претходниот амандман кој што колегата Драган Танев го предложи, скоро 2 часа се водеше дискусија плодна со аргументи од негова страна, но сепак заврши неславно, односно беше одбиен и покрај тоа што колку што можев да следам, сите беа заинтересирани за реализација на тој проблем. Така што, значи, што се случува со барањата на опозицијата упатени преку амандмани во овој ребаланс на буџетот. Но сепак надежта последна умира, така што ние до крај ќе се бориме да го промениме мислењето, посебно на колегите од власта, да не поддржат во овие наши напори да направиме нешто. Иако во општините власта значи локалната власт е од власта, а ние сме од опозицијата, но тоа не попречува никако да работиме за сите граѓани, за сите граѓани во нашите општини, затоа што ние како пратеници немаме ограничувања за да действуваме да им се подобри животот на граѓаните во било која сфера. Во случајов се работи за поврзување со патишта. Секако дека би сакала да напоменам, бидејќи навистина нема да имаме можност да искажиме дека преку, конкретно јас, преку 17 поднесени амандмани за општина Бутел, до сега ниеден не е прифатен, за жал, но следуваат и други за кои што ние нема да имаме можност да се изјасниме, но сепак граѓаните треба да слушнат дека нивниот глас е пренесен, а јас верувам дека не е бесполезно тоа што ние ќе го кажеме и ќе го аргументираме, затоа што не завршува тука приказната. Гледам дека за некои наши прашања веќе се отворени активности на ниво на општините. Веќе некои наши, иако не се прифатени некои амандмани, гледаме некои активности кои што се започнати да се реализираат. Тоа значи дека се слуша гласот и се реализираат одредени проекти, но и секако тоа ни дава уште поголемо охрабрување да ги кажуваме проблемите, како на пример, еве јас имам за понатаму, верувам дека ќе биде само спомнат тој како амандман, но дај Боже да се смилуваат од Министерството за финансии и да прифатат некои од тие амандмани. Исто така имам барање за обезбедување на средства за атмосферска канализација на улица Скоевска, улица Амди Демири, улица АФЖ во населбата Радишани.
Што ќе се случи со ветениот центар за поддршка на деца и млади на територија на општина Бутел? Се надевам дека во текот на утрешниот ден дека ќе слушнеме добра вест за прифаќање на мојот амандман и на ветувањето кое што го даде оваа власт при барањето на поддршката и за локалните и за парламентарните избори, и најгорливото прашање кое што е постојано ветувано и се уште нема одважување, нема ни почетоци за изградба на поликлиника на местото на постоечката амбуланта во општина Бутел. Што ќе се случи со водоводот во Љубанци, во Љуботен, кои што треба да бидат поврзани со Љубанци? Ако денес говориме за нешто што е есенцијална важност и ако за тоа се нема слух, навистина нема што друго да очекуваме некои поголеми чекори. Но јас верувам и се надевам дека овие амандмани поднесени заедно со колегите, мислам дека ќе најдат на поддршка при гласањето од страна на пратениците од власта и дека за некои од овие прашања ќе добиеме потврден одговор или информација која што ќе биде на вистина нема да биде со неизвестност и со уште долги години чекање, туку дека ќе бидат конкретни зафати за решавање на овие горливи проблеми на граѓаните од општина Бутел, кои што се толку мирни и толку трпеливи, која што општина представува модел за меѓуетнички и заеднички живот помеѓу сите припадници на сите етнички заедници, а сепак живеат на вистина како да се заборавени од ова општество, кое што власта постојано го нагласуваше дека едно општество за сите. Дали е за Бутел ова општество? Да, на потекст е вие, почитувани колеги од власта и Министерството за финансирање. Благодарам.